Стадион. Емисија за вашата вистина. Значи, многу по-безбедно, без маски, можеше да се држи наставата. Децата сега се надвор и се многу повеќе во контакт, отколку што ќе видат кој ќе почне училиштето. Така да, контактот е направен многу по-близок, отколку што ќе беше ако држа настава на отворено или со отворени прозорци. Училна по 10 деца, надвор можеше и кој. Меѓутоа, тоа е сега пројдено. А оваа програма што е сега, да беше исто така побрзо направена, а да почне барем на 1 септември, може комбинирано и по-безбедно. Тоа е мојот коментар. Професоре, сега конкретно за короната. Последна информација, се заоструваат мерките, расте бројката, не очекува подем. Есенски, зимски, барем така прогнозираат експертите, стручните лица. Последна информација, задолжително носење на маски. Вие сте против тоа? И на отворено? Значи, маската е, напишав е на презентација им се за еден конгрес, која завршува, маската по стил на младиве во затворен простор е закон. Штити. Затворен простор кај што нема многу волумен на воздух и кај што има многу луѓе. Тоа сме сведоци од маркетите, дека маската штити, има и научни сознания и праксата да го покажа. Протестувам да се носи надвор. Значи, ќе кажам мој пример, личен. Син ми е ракометар, 15 луѓе од неговиот тим работнички се позитивни. Он случајно е негативен, не патуваше за Битола, у Суперлига, па е сега прекината. Предходно еден друг тим, КЛ-7, исто 15 се зарази. Одеа во Радовишно. Се заразија во комби без да носат маски. Сигурно има околу стотина такви, само во ракометот, по 2 недели од почеток на првенството, што се заразиле во затворен простор. Предходно биле на плажи, во паркови, било каде, никој не се заразил. По цели ден. И сега некој кажува надвор да се носила маска цело време. Дури да сте сам. Место да видат каде се пренесува. Е, дадов примери. Значи, се пренесуваше во штип во автобусите, во превозот, во комбиња, на работни колективи, кај што се собираат семејно и фамилиарно. 97% во науката кажа дека таму се пренесува. 2 до 3% надвор. Значи, од овие 150 денеска што ги кажат или вчера, 5-6 души се надвор. Тие ли треба? Тие ни се најважни да ги спречиме, да ги малтретираме луѓето да носат маска цело време, дури и кога се сами. Мислам, тоа е само предлог, мислам дека е избрзано и дека ќе се повлече. Така да протисум абсолютно, бидејќи кај што нема луѓе, нема вирус. А надвор и кога има луѓе, преносот е само теоретски, ако е на поблиску од метар, ако е на 2 метри раздалеченост, дистанца е нула шансата да добиете вирус. И тоа треба да се искористи. Трета работа, физичката активност и имунитетот е најважни. Се претера со мерките во пролета, мај не знаевме што е. Значи, треба се стимулираат луѓето да бидат надвор, а витаминот Д е извонреден за сите вируси, а особено за овој. А најдобро е да го добиеме преку сонце. Така да тие се тие ставови познати, не треба да ги, не треба сега да се правиме, ние нешто преземаме. Но најлесно е да седите у канцелари да кажете ваква една мерка административна која ништо нема да значи, сите ќе забошотуваат, ќе носат под маска, под брада и така натаму, или ќе купат некоја маска која воопшто не штити, само за да може да дишат како што треба и да не им пречи. Професоре, значи, се договаравме, да направиме со вас и слушателите да може да ви прашуваат 2 часа емисија. Сега да не ве задржувам премногу, кратко, кои се вашите предвидувања, вакцината до крај на годината, на почетокот на наредната година, такви се најавите, и дока има проблем после тоа со масовното вакцинирање, додека тоа да се направи или поголем дел од населението тоа ќе потрае, и смртноста, зошто е толку голема кај нас, навистина ли пишуваме и кој треба и кој не треба дека се починати од корона? Тоа е факт, меѓутоа секако не е
не е доволен за да ја објасни, а дека се пишува самите комисија, кажа кога од совраќајни незгоди самоубиства ги пишува. Колкав е тој број, не знам, меѓутоа е нека 15%. Пак е бројот висок. Значи, треба анализа, ако се кажува дека ни одлично се справуваме, дори мене на тапец сум се, зашто му спомнал да се испита тоа. Високата смртност, дори има текст во лекарска комора да тие што не работат со пациенти да не зборат. Мислам, а после тоа министерството кога види дека тие 9 што мене ме загрижија пред 2 недели се секојдневна работа, рече ке ќе земат ќе видат анализи. Анализите трябваше да прават во јуни. Ако сакаме нешто да намалиме, единствено што може сега да намалиме, да видиме дали е одлично или добро или најдобро лекувањето во болницата. Не може ние се народот да го оздравиме, да нема хронични хроницитети овие 3 месеци, тоа е долгорочна работа. Значи тоа да се види, да не има некоја терапија која треба да се примени, која е заборавена и така натаму, кои се успесите за лекување. Затоа ништо не слушаме, не слушам дека има некои домашни семинари да се види какви се искуствата, велики на искуствата се учиме. Ако имало грешки, на нив треба да се учиме, за да не се повторуваат. Ако може Светска здравствена да сгреши 5 пати 10 до сега, може и ние да не се плашиме ако сме сгрешили, па да го правиме тоа како што треба. Тоа што се однесува до смртността, предвидување кај нас во Македонија, секако дека ќе има и во цел свет, па ќе се затвориме внатре, ширење експлозивно на вирус. За да тоа не биде експлозивно, треба голема едукација. За едукацијата да не биде, за жал кај нас, зависи која кажува, од која провинциенција, треба сите партии, релевантни барем, лидерите заедно со докторите, да излезат да подпишат една декларација, да не ни се случува на што не се случуваше во мај. Дека славите или старите морале да се одржат, ние не можеме или верски обреди да ги спречиме. Значи, сега е многу важно да се каже дека тие работи не смеа да се прават, а ги има многу повеќе зимно време, ќе направат експлозија. И втора работа се младите тинеџерите кои сега се уште послободни што не одат училиште, па и онлайн кои ќе одат слободни, кои на вистина сега се собираат надвор и има ширење на зараза. И за такво собирање, меѓутоа ќе биде по 15 до 20 пати појако ако тоа го прават внатре. Дали тоа ќе биде со рестрикции или не, зависи баш од овата. Излезат пред народот да кажат, ова не очекува, ние вака ви предлагаме, од сите партии докторите, да не ги споминам, видни доктори и покрај нив лидерите, ако го почитуваме ова, ќе останеме без рестрикции, економијата ќе обстане, ако не, ако бројот се покачи на 300 или 500, не знам колку ќе кажат кручните лица, ќе има рестрикции. Прва рестрикција по мене, навечер, забрана на движење, ако не на сите, бар на младите. Тоа е одговорот за што не чека. Ова е утописки, што кажем. Ова е, мислам, проста работа, национален интересе да ова се направи. Нема тука партии, нации, ништо. Значи, 10 минути работа е, меѓутоа утопија, за жал, нема да се случи. А јас се апелирам да се случи, бидејќи не треба политички поени да се вадат. Некој сакаше да вади политички поени јуни, па изгуби поени, мислам. Кога се разлабавија мерките одеднаш. Значи, мислам дека изгубија пратеници со това сегашната власт и разлабави мерките наеднаш, без стручна подлога, некој од мерките. Ми молам, уште за вакцините, ако треба или прат... Вакцините, кратко да ми кажете, една е регистрирана. Професорот само Јакимовски да му кажеме благодарам. Благодарам и на вас. Гостувањето. Поздрав. Поздрав. Се слушам. За вакцините една е регистрирана. Една е пред, крај на или пред регистрирање овие денови во Русија, мислам, уште неколку 5-6 се во фаза на тестирање, трета фаза или како се вика, поверете? Седум вакцините во трета фаза, две се колку што се сеќам кинески. Две се американски, имаме руска, имаме од Велика Британија и така натам. Се некоја може да пропуштив. Од кои за две може да би има политички моменти да се регистрират порано, како да е ова борба за освојување на космосот. Едната е руската, а сега гледам се инсистира да во Америка пред избори се почне со
со употреба на вакцината, инако тие се во трета фаза, тоа значи дека се испитуваат 30 до 40 000 луѓе. Според проценките, освен руската која е пуштена после испитување на 3000 војници, а сака додека трае испитување на 30-40 000 луѓе да не почнат и масовно да употребуваат, тука се контраверзи, веруваат дека нема потреба да чекат. Датумите што ги гледам се од 31 декември оваа година за овие 7 вакцини до 31 декември идната година. Инаку испитување има уште около 200 вакцини. И тоа не се во оваа фаза. Значи идната година би требало да излегуваат од овие 7, ева да речеме неколку 5, 4, некоја може ќе биде прекината, да излезат вакцини и да се надеваме кај нас во април ќе почне вакцина. Но процент е дека може 100.000 луѓе да се вакцинират во еден месец. Ова е може да оптимистички, меѓутоа од април до јуни да имаме овие најризични групи, здравствени работници, па еве и наставници да бидат вакцинирани. Мал се по-лесно да дишиме, а и баш пе ке дојде пролет, пак излеземе надвор, повеќе ќе се дружиме, ама нема да се шири така како внатре. Значи имаме да преживееме 5-6 месеци. Трпение треба за ова болест. Ако веќе сме почнале да спасуваме животи во светот, иако има некои теории дека кои држат исто така дека е премногу нагласена грижата и стравот и така натаму, меѓутоа ако веќе сме стигнале да дотераме до крај. Стадион. Емисија за вашата вистина.